неколку дена што сите бевме обединети заедно, славевме музика, славевме љубов, славевме нешто кое што ретко се случува. Јас сум многу срекна што ви го овозможив тоа и се надевам дека отворивме пат за понатамошните представници да им биде малце полесно, пошто сега кога ќе се спомне Македонија, нема да им биде се едно. Беше неизвестно, искрено ми е многу криво за тие два бода кои што, заради поради кои што барем првото место од жирито го испуштивме, али не е битно, мислам, повеќе, никој не доминираше повеќе од нас на оваа Евровизија. 45 минути бевме први, 45 минути буквално не покажуваат секој 3 минути нас, така што победивме, искрено, така се сеќаваме како победници, а ова што го приредивте, овој дочек, уште повеќе не израдува.